Здраво на сите. Јас сум Лјупчо Ефремов и денес ќе зборувам за мотивација и среќа на работното место. Се надевам дека на крајот на видеото ќе добиете идеја зашто правиме некои работи со повеќе страст, а од друга страна пак не се занимаваме со останати работи што ги сметаме за важни. Ќе започнам со мотивација, а потоа ќе продолжам со среќа. Се се случува со мотив. И затоа првото прашање е: што е мотивација? Мотивацијата е изведена од латинскиот збор movere, што значи движење. Објаснувањето на мотивацијата може да се сумира во три реченици. Мотивацијата е внатрешен нагон кој го насочува однесувањето на една личност кон цел. Целта е задоволување на потреба. Потреба е разликата помеѓу посакуваната состојба и реалната состојба. Основниот модел на мотивација покажува дека кога постои потреба, индивидуата се впушта во целно насочено однесување, за да ја задоволи таа потреба. Постојат различни активности за да се задоволат различни потреби. Например, студентите читаат за да добијат знаење или јадеме кога сме гладни. Постојат различни теории за мотивација, но денес ќе зборувам само за двофакторската теорија на Херцберг, бидејќи е поврзана со задоволството од работата. Фредерик Херцберг, кон крајот на 50-тите години од минатиот век, спробил студија за мотивација, кога открила дека факторите одговорни за задоволство од работата се различни од оние што се одговорни за незадоволството од работата. Според Херцберг, постојат два вида на фактора: мотивациони фактори и хигиенски или фактори на одржување. Мотивационите фактори се одговорни за задоволство од работата, додека хигиенските или пак факторите на одржување се одговорни за незадоволството од работата. Хигиенските фактори се фокусираат на работното обкружување, а не на содржината на работата. И тоа се пари, услови за работа, политики на компанијата, меѓучовечки односи, надзор, безбедност на работното место и статус. Присуството на овие фактори одржува мотивацијата на нула ниво, а отсуството на овие фактори предизвикува сериозно незадоволство. Со други зборови, присуството на овие фактори спречува незадоволство. Мотивационните фактори пак од друга страна се фокусираат на содржината на самата работа, и тоа се достигнување, признавање, вклученост, одговорност и напредок. Присуството на овие фактори ги мотивира работниците, додека отсуството на овие фактори не предизвикува незадоволство. Додека ги постигнуваме нашите мотиви на работа, ние се стремиме да бидеме среќни. Долго време фокусот во психологијата беше на истражување на компонентите на однесувањето за негативното индивидуално функционирање. Например, депресија и анксиозни нарушувања. Селиџман предложи промена на фокусот кон психолошки состојки што го прават животот исполнет. А ова ново поле е наречено позитивна психологија. Тоа е студија за оптимално функционирање на човекот или студија за аспектите што водат кон или спречуваат значаен исполнет живот. Еден аспект е среќата. Во секојдневниот јазик, луѓето го користат терминот среќа, кој го опишуваат состојба на пријатни чувства. Во позитивната психологија, терминот среќа се користи во поширока смисла на зборот, за да се одрази општо незадоволство или задоволство од тоа како се одзиваат работите во животот, и е повеќе од едноставно отсутство на болка и страдање, односно се однесува на многу аспекти. Занимањето на една личност честопати се појавува како значен извор на стрес, и луѓето се жалат на своите работни места. Затоа, може би изгледа чудно работата да се смета за клучен извор на среќа. Сепак, истражувањата покажуваат дека задоволството од работата е силно поврзано со општите нивоа на среќа. Од друга страна пак, различни студии покажуваат дека невработеноста може да има долготрајни негативни ефекти врз среќата. Овие аспекти го поставуваат прашањето: дали среќните луѓе се успешни на работа? Емпириските докази покажуваат дека посреќните луѓе имаат посупериорни перформанси и продуктивност и подобро се справуваат со раководни улоги. Исто така, помала веројатност е да покажат контрапродуктивно однесување и да доживеат исцрпување на работа. Важно откритие е дека среќата доведува до успех на работата, но и дека позитивните карактеристики на работата доведуваат до зголемување на среќата. Имајќи ги во предвид сите овие аспекти, одговорот е дека постои поврзаност помеѓу среќата и успехот. Затоа бидете среќни додека ги постигнувате вашите мотиви и ќе водите исполнет живот. Ви благодарам што бевте мотивирани да внимавате до крај. Ќе завршам со еден од цитатите на познатиот психолог Маслов. Животот е тековен процес на избор, помеѓу безбедност, заради страф и одбрана, и ризик, заради напредок и развој. Направете избор за развој десетина пати на ден.